Добар ден по втор пат. Продолжуваме со отвореното студио, а како што веќе најавив, гостин во овој дел ќе биде професор доктор Ана Павловска-Данева од Правниот факултет Јустинијана Прима, но таа е наш представник или шеф на делегацијата во ГРЕКО. Тоа се група на држави за борба против корупција при Советот на Европа. Така е. Порано бев ти пратеник, да не испуштам во претходниот состав од Социјалдемократскиот сојуз. Но, ова разговорот е по повод состојбите во делот на корупцијата. Последниот извештај што дојде од ГРЕКО може да се опфати во еден збор дека борбата против корупцијата во Македонија, наспроти препораките што ги дале, е разочарувачка. Или јас би рекла, точно како што е срочено во извештајот, таа е незадоволителна. Токму така пишува дека незадоволителен е резултатот што Македонија го пружила во поглед на подрачјата за кои Македонија беше оценувана во четвртиот круг, а четвртиот круг се состоеше во оценка на состојбите со корупција во правосудниот сектор, значи во судството и обвинителството, во Собранието на Република Македонија и во Државната комисија за спречување на корупција. Сега ова создава некои забуни. Во смисла, за кој период е оваа оценка незадоволителна? Што би рекле? Тоа е добро да го знаат граѓаните, бидејќи одеднаш во јуни месец кога излезе извештајот, во август ми се чини веќе беше и преведен и објавен на македонски, се доби впечаток дека оваа влада покажала незадоволителни резултати во справувањето со корупцијата во овие подрачја. Меѓутоа извештајот се однесува на периодот од 2013 година. Вообичаено ГРЕКО кога доаѓа во оценска мисија ги гледа состојбите во државите, дава свој извештај веднаш после посетата во рок од некои си 3, 4, 6 месеци и дава своји препораки. Препораките остава период од 3 години да бидат реализирани, па повторно уште 3 години ако не се. Што значи дека овие препораки, незадоволителните, во јуни оваа година, се однесуваат за периодот од 2013 до 2017. Колку ние сме успеале да, инаку кога се објави се стекнува впечаток дека годишно се дава оценка. Не, се работи за подолг временски период. Јас се согласувам совршено со ГРЕКО, ке се согласите и вие, и целата стручна јавност и медиумска јавност, дека во 2013 година во судството и воопшто во правосудниот сектор во Република Македонија владееше хаос. Тоа е општа перцепција на нашите граѓани дека овие сегменти се мислите дека е средено? Не мислам дека е се средено, меѓутоа ќе треба да се измери онака како што било мерено тогаш. Од една страна. По истите параметри. Да, од друга страна сакам и граѓаните да знаат дека ГРЕКО не дава квалификации дали една држава или една сфера во државата е корумпирана или не. Тие зборуваат за институционалната поставеност и за легислативата законска и подзаконска. Дали законите содржат превентивни мерки да превенираат корупција. Но ние и кога имаме најсовршени закони, секојаш е проблем што тие се изигруваат. Ние сметаме дека имаме најсовршени закони, затоа што најчесто ги копираме од европските држави и сметаме дека тоа што е напишано во најголем број од европските држави, ако го ископираме кај нас ќе биде добро, но ГРЕКО длабински навлегува во тоа, ја следи и имплементацијата и средината, општествената средина каде што тие се применуваат норми и капацитетите. Така, во заробени држави еден центар контролира и политичката волја на оние што треба да ги спроведат законите и тогаш укажува и кажува дека и покрај тоа што законот тој содржи таква и таква одредба, ова не е доволно, треба да преземете и други механизми и ги наведува кои. Во судството и во јавното обвинителство и во собрание, за ДКСК за жал не можам за државната корупција да го кажам тоа, ние единствените 6 препораки што ги добивме како позитивни од 19 негативни што сме ги добира во 2013 година, се однесуваат на периодот декември 2017, јануари, февруари, март 2018. Така. Кога ќе видите сепак оваа влада направила некаков исчекор. Да, но спомнавте 19 препораки, па кога набројуваат 6 се задоволително, 8 делумно, а 5 неимплементирани. Ова некако бирократски ми звучи суштински. Што е направено, што е позитивното, каде сме најслаби? Бидејќи и Брисел која ни ги дава оценките и извештајот на пример, битката против корупцијата е еден од приоритетите каде што слабо стои. Сосема накусој за да биде разбирливо и за граѓаните. Исчекор направило собранието
оваа година, оваа 2018 и тоа го поздравуваат, недоволене, но направило, затоа добивме делумно имплементирана препорака со фактот дека донеле етички кодекс. Замислете нашите пратеници од 2013 година, откако тоа било укажано, до 2018, 5 години не се смогнало сили да се донесе обичен етички кодекс за однесување во собрание. Немам. Но од друга страна, еве сега ќе ви кажам како стојат состојбите сега. Велиме таа препорака е делумно имплементирана. Го поздравуваат фактот дека е донесен етичкиот кодекс, дури велат Македонија треба да се земе како пример, бидејќи нашите пратеници внеле во етичкиот кодекс дека ќе потпишат својрачна изјава дека доколку имаат конфликт на интереси, самите ќе го признаат судот, да речеме, на самиот парламент, сами себе се во рамки на етичкиот кодекс. Тие не признаваат на суд кога ги слушате и го гледате тоа? Да, но тоа е како позитивен пример оценета од Греко. Од друга страна тие велат: ова е само делумно имплементирана препорака, бидејќи ние сме свесни дека вие сте го донале овој кодекс во јуни, 6 дена пред да имаме пленарна седница на Греко. Од тука да сте го донале, но бидејќи немате никакви процедури за имплементација, ние не веруваме дека ќе го спроведете, затоа бараме за да биде целосно имплементирана да донесете и подзаконски акти под тој етички кодекс, некакви протоколи, што ќе им кажат на пратениците кој ќе биде прво одговорен да ги изрекува тие мерки, опомени јавни, опомени парични казни, што и да се. Дали треба посебна комисија? Апсолутно. Кај нас е тоа предвидено дека ќе биде комисијата за именување и за мандатно-имунитетски прашања, се извинувам. Меѓутоа, како, на кој начин, во кои рокови, кој ќе ја покрене постапката, кој ќе изрече санкцијата, тоа го нема како постапка. Сега, моја должност, да речеме, како шеф на делегација, да го буткам парламентот. Јас сум иначе шеф на владина делегација, владата не би требала да се меша во работата на парламентот, но ова е за општото добро на државата, препорака што се однесува на сите. Како изгледа тоа буткање? Требате кај председателот на собранието? Комуникација и имаме одлична соработка со генералниот секретар на собранието, со господја Цветанка Иванова. И таа навистина даде придонес за да може и оваа препорака делумно барем изминатиот период да се имплементира. Се формираше работна група од сите пратенички групи, сите пратеници учествуваа, го напишаа, го подготвија кодексот, не знам дали странски експерти учествуваа, едногласно го донесоа. Имаше еден проблем околу подароците, колку што прочитав. Сега ќе се навратиме тоа, само замислете си сега во оваа ситуација кога ние не знаеме што ни се случува во собранието, имаме ли промена на устав? Промената на устав знаеме што имплицира или не имплицира ако не се смени. Не знам како е возможно да се допре сега до луѓето што треба да ги носат тие процедури и да им биде приоритет процедурата на спроведување на етички кодекс. Уште ако има предвремени избори. Така е. Од една страна тоа ние го разбираме, јас, вие, граѓаните, дека сега апсолутно не е момент да зборуваме за процедурите за спроведување на етички кодекс. Греко тоа не го интересира. Апсолутно не го интересира и тоа важи за сите други институции. И тие велат, имате служби административни и во судот, и во парламентот, и во извршната власт секаде. Тие луѓе не треба да бидат политизирани. Нив не треба да ги интересира што ќе се случува со референдумот или после референдумот. Тие треба да си работат работата. Тоа е фактички ние го немаме. Научна фантастика. Ние го немаме се уште. Кој беше вашето потврдување? За подароците кај пратениците. Да, имаме реакција од Греко дека етичкиот кодекс, што е точно, и тој ќе треба да се менува сега, етичкиот кодекс претежно ние сме си ги земале нашите болки. Ако се довикува на еден пратеник на друг, ако се испопцујат, ако се исповреѓаат, тогаш дека ќе следат санкции. Најмалку сме обрнале внимание на тоа што ако настапи конфликт на интереси, тоа до оној најсуптилен вид каде што нема класичен криминал. Туку примање подароци. Да, протоколарни и тоа подароци, во смисла, кај нас никој не подмитува пратеник. Не, говорам пратеници кога одат. Пратеникот оди председател, така е, председател на некоја група, на комисија, председател на собрание, подпредседател на собрание, одат на посети официјални и таму најчесто и се даваат подароци од колегата од таа држава. Кај нас нема предвидено правила што да се прави со тие подароци. Дали треба да пријави, дали треба да ги врати? Така, непишани правила постојат. Се оставаат во генералниот секретаријат, бидејќи сум била пратеник и знам, но тоа не е напишано, што значи ако некој не сака да ја остави сликата, не се тоа скапи подароци или филџанот во Турција што му го подариле колегите, нема да го остави. Добро, тоа е фино етичкиот кодекс за пратениците. Што станува за министрите? За министрите бидејќи таму може да има многу за министрите конкретно сега, претпоставам тоа ќе ме прашавте, сега ви улетувам во вашето подпрашање. Минатата недела 5 дена беа на посета Греко експерти, 5 мина, предводени од еден представник на генералниот секретаријат на Греко,
кои што извршија оценска мисија на состојбите во извршната власт. Петтиот круг се однесува на извршна власт, на полиција пред се, МВР има фокус, премиер, генерален секретар и неколку министерства. Значи, оние скенираа состојбата, разговараа со представници од извршната. И тука се поставуваше и прашањето, што правите со подароци кога ги добивате? Значи, нашите представници на институциите даваа одговори, етички кодекс на министри постои во владата, тој го имаат одамна донесено претходната влада, постојат сега и насоки на добро управување што ги предвиделе новава влада, како, да речеме, процедури како тоа да се имплементира. Не е катастрофална состојбата, она што можевме да го приметиме, ние извештајот ќе го добиеме во март, не се негативно изненадени експертите кои ни беа во посета, меѓутоа ќе треба да се доработува. Јас искрено се надевам дека никогаш повеќе, немам никакви презнања, можеби и грешам, но дека нема никогаш повеќе да ни се случи да добиеме извештај, првичен извештај со 19 препораки. Било која влада, било која држава не може во рок од 3 години толку голем број на препораки да имплементира. Ако бидат помалку, како во другите држави од прилика 9, 10, 11, толку се некоја средна оценка за другите држави, тогаш е веќе реално 6, 7, 8, 9 препораки да се имплементираат во рок од 3 години. Така, што станува со судството и обвинителството? Кај судството позитивно ќе се говори за нив, нели, некакви правила околу она што Греко го поздравува и имаме. Но се извинувам, но што станува со судството кога ги ја поттикнува корупцијата, кога не пресудува, особено обвинителството, не покренува постапки за очебијни случаи кај што постои сомнеш? Видете, Греко, како и сите други меѓународни институции, Европската комисија, Венецијанска комисија, сите останати, се грижат првенствено за независноста на судиите. Кај нас, да бидеме реални, со оглед на тоа што ни се случуваше изминатиот период, ние сме склони, или повеќето граѓани, не би рекла толку правните експерти, меѓутоа пошироката јавност е склона кон тоа да побара за најмали ситници да бидат казнувани суди, разрешувани, именувани, тргнувајќи од фактичката состојба што ја имавме или можеби уште ја имаме, бидејќи не помина долго време од промената на власта. А од друга страна, меѓународните институции ги интересира како се задржи независноста, не тие да бидат казнети, не тие да бидат сменети, туку како да им се обезбедат механизми на независност. Греко го поздрави, затоа и добивме позитивни препораки во тој дел, менувањето на законот за судови и законот за судски совет, каде што се предвидоа, да речеме, квалитативни критериуми за избор на судија и во повисоко звање, не само за нов, туку и за унапредување. Порано беше се гледа нормата колкава е, според бројот на предмети, тој или тој ќе биде унапреден и судскиот совет одлучуваше, се сеќавате, без никакво образложение, ние како граѓани не можевме да го видиме решението зошто е Ана унапредена, а не Јадранка во апелационен суд или во Врховен, и кое е образложението зошто Јадранка одбиена. Сега ние воведовме критериуми нови во законот за судови, што се поздравени, добивме позитивна препорака. Прво, дека не може да им го гледаме само бројот на присуди, туку и квалитативно како одлучувале, дали судијата предизвикувал конфликт за време на судењето или не, колку долго му траела постапката. И исто така предвидена е обврска за судскиот совет, кога ќе избере нов судија или кога ќе унапреди постоечки судија во повисоко звање, во повисок суд, да го образложи на веб страна решението со задолжително образложение. Зошто од сите кандидати ја избрал токму таа кандидатка? Така, но дали е можно, може ли да се верува дека луѓе кои биле реагирале, обвинувале или суделе по политичка нарачка, дали од страф, дали од некаква корупција, да речам, услуги или слично, наеднаш ако им се обезбедат вакви законски услови, ќе станат професионални, етички, со интегритет. Да бидам искрена, верувам дека да, во поголем број од нив. Значи, ние сме сите сведоци за начините на кои што се носеа пресуди цели 10 и повеќе години. Тврдам дека ако сака било која нова власт, еве сегашната власта на НСД сама и ДУИ, да ги злоупотреби на ист начин судиите, како што ги злоупотребувала претходната власт, за жал може. За жал може, бидејќи таков начин на однесување на најелитните професии, вклучително и судиската, се внесе во нашето општество. Единствена заштита нивна од било која идна и од сегашната власт е да се обезбедат механизми да не може да им се влијае. Инаку ако сакаат, ми се чини дека и денешните политичари може да влијаат на истите тие суди на кои до вчера влијаја претходните политичари. Тоа сакам да кажам, оној на кој еден може да влијае, ќе може и следната извршна власт.
бидејќи ги има истите инструменти. Така е, само ако се спречат начините на влијание, механизмите на влијание, ние тврдам најодговорно, во огромен процент имаме судии кои што се навистина стручни и го познаваат правото. Проблемни се постои еден мал процент на судии кои апсолутно не знаат право, за жал. На нив може да им влијае било кој, бидејќи кога не знаеш да пресудиш и не знаеш што вели законот, многу е лесно да те манипулира било кој. Имаше забелешка се уште дека иако министерот за правда не е формално правно член на судскиот совет, дека сепак влијанието останува. Тука не се согласувам со Греко, единствено јас побарав и на јавната расправа на која што го бранев извештајот да се гласа. Добивме некои 7-8 гласа, што е навистина многу, бидејќи вообичаено, како ќе каже генералниот секретаријат, така гласаат сите, никогаш не се, дури не се ни оди кон расправа, ни кон гласање. Зошто? Затоа што ние имавме докази и статистики дека иако во уставот е предвидено членството на министер за правда во судски совет, дека такво нешто сме имале многу години, се трпело влијание, тоа е неспорно. Господинот Михајло Маневски навистина имаме и во извештај на ЕК дека вршел влијание директно. Впрочем, ако се сеќавате, тој беше иницијатор за дисциплинско разрешување постапка на една од судиите која што е денес разрешена, одлична судика од апелационен суд, небитно. Значи тоа завршило тогаш. Уставот е многу тешко да се смени во било која држава, особено во нашата. Бидејќи не може да се смени уставот, се преде кон измени на самиот закон, каде што се кажа, бидејќи уставот не обврзува тој да биде член. Ќе биде член номинално, меѓутоа нема да гласа на седници. Ние имаме пракса дека од 2015 година до денес, до тогаш кога го поднесувавме извештај, тоа беше до пред неколку месеци, на 59 седници, различни министри од различни влади, значи вклучително последната министерка, пред неа министерот од ДУИ Билен, Сали, пред него другите министри од ДУИ, да, но во коалиција со ВМРО, а сега веќе Сали во коалиција со СДСМ, не присуствувале физички воопшто на седница. Создаден е преседан, создадена е добра пракса. Ниту еден министер за правда нема шанси, тврдам најодговорно, да дојде на седница, бидејќи праксата е создадена, ќе биде смешно. Греко тоа не сакаше да го прифати, бараат уставна измена што никогаш нема да ја постигне. Јас ќе продолжиме уште неколку прашања, ве сакам и за антикорупцијската, но мислам на линија дека имаме колешката Весна Велковска. Таа е ја следи расправата во Уставната комисија. Весна, дали ме слушаш? Да, се слушаме, Јадранка. Што се случува на Уставната комисија? Овака сега, втор ден е расправата, течат овде уставните измени во Комисијата за уставни прашања, власти и опозицијата во своите дискусии понатаму остануваат на истите ставови. Членовите на Комисијата од опозицијската ВМРО ДПМН се тука и во своите дискусии тие се против уставните измени, бидејќи како што велат Македонија го губи својот идентитет, јазик, грижата за македонците во соседството и така натаму. Иако се очекува расправата да заврши денеска, во понеделник веќе да се најде на уставните измени да се најдат на Собраниска комисија. Инаку Трајко Димков од ВМРО ДПМН рече дека најсрамен момент во историјата на Македонија е да се отвори уставот и да си го смениме името. Ова е геноцид на македонскиот народ, рече Димков, со резултатот од референдумот. СДСМ нема легитимитет да го менува уставот. Ги туркаат на сила уставните амандмани, рече Димков од ВМРО ДПМН. За збор се јави и министерот за надворешни работи Никола Димитров, кој пак праша кој глас да го слушаме, на оние над 600.000 граѓани кои рекоа за или на оние против 38.000 кои се против или пак на оние што молча. Премиерот Зоран Заев и овој пат повика на единство и на обединување, бидејќи без опозицијата Македонија ќе ја пропусти, како што рече, големата шанса за својата европска и НАТО едина. Никој не го чепка името Македонија, подобар договор нема. НАТО и Европската унија се нешто што политички, етнички, религиски не држи заедно. Ваша должност е да кажете што понатаму ако пропадне овој договор, ги повика премиерот Заев. Членовите на комисијата од ВМРО ДПМН, граѓаните еден ден те ги бараат овие одговори, им рече Заев на ВМРО ДПМН. Иако според Илија Димовски, власта направила многу комплицирана ситуација во државата од која што тешко може да се излезе. Јадранка, како што веќе реков, комисијата за уставната комисија се очекува да заврши денеска, а во понеделника уставните амандманите се најдат на пленарната седница. Да, Весна, ти благодарам. Да. Ана, коментар, беше пратеник и ти во собранието.
Нели ова како разговор на глуви, јас не гледам поместување во дебатата со крајно спротиставени квалификации, од капитулација, предавство, не знам што, до крајна изолација доколку ова не помине. Па не знам, јас единствено што можам да изразам, немам никакви, ниту сум аналитичар, ниту го анализирам состојбите, она што можам да го кажам е само да изразам надеж дека сепак ќе се успее да се издействува потребното двотретинско мнозинство и да се изгласаат уставните измени, бидејќи јас навистина не гледам друго решение, ниту пак е понудено од страна на опозицијата, до оние кои што се спротивставуваат. Кога би имала понуда друга, кога би постоела друга понуда или алтернатива, би можеле да дебатираме и да разговараме. Да, ма ние не добивме, во овој момент, например, од опозицијата, од ВМРО ДПМН, како они би го извеле, ниту од опозицијата, ниту од лидерот, ниту од претениците, ниту пак од аналитичарите кои го оспоруваат исто како стручњаци, кога би имале, би можеле да дебатираме. Можеби навистина ќе се понуди подобро решение. Во овој момент ние имаме избор помеѓу ништо, буквално ништо, или измена на уставот со можност нели да се оди напред. Така, антикорупцијската комисија споменавме. Таа е осакатена веќе повеќе месеци после оставките на мнозинството од претходниот состав, но јас би рекла дека ние претходните години не чувствувавме кога беа во полн состав дека постои антикорупцијска комисија, бидејќи мислам дека основната дејност на ваква една комисија е да ја контролира власта. А оваа комисија обично се бави со претходните власти. Се согласувам со вас. Не се чувствува, граѓаните не чувствуваат дека нема антикорупцијска комисија. Лаиците и не знаат дека нема. Обичниот граѓанин не е ни свесен. Ако го потсетиме за аферата која што беше со оставките, па се спомнат имињата кои се дал оставка, ќе им текне, па ќе се сетат дека нема. Инаку тоа не се забележува. Што е лошо, тоа значи дека кога беа ВМРО ДПМН и ДУИ се бавеше со некои ситни случаи. Беа тотално нефункционални. Не само овој состав што сега си даде оставка, претходно сетете се на Мирјана Димовска и незината комисија, сетете се на Љубинка, ми се чини Корабовска, се викаше госпоѓата која што беше туристички водич и исто така предводеше комисија, значи тотално маргинализиран орган. Јас за ваквото нефункционирање во моментов и непостојање на антикорупцијска, реално ја обвинувам и владата и собранието на Република Македонија, останаа 20 членови кои не си дадоа оставка. По мене требаше веднаш, бидејќи тие еднакво ја сносат колективната одговорност и на другите членови, воедно и тие самите не доаѓале на седници како што беше констатирано од свиркачите, па после тоа утврдено со ревизијата на работењето и со читањето на извештаите, доколку сами решиле да не поднесуваат оставки, што значи дека тие сега не одат на работа, пазете, земаат плата се уште, веќе толку месеци, требаше веднаш собранието да излезе со импичмент, односно требаше да им покрене интерпелација, се извинувам, импичментот исто требаше најверојатно и за председателот интерпелација да покрене за нивното работење и да им изгласа оставки, бидејќи сами не ги дадоа, и исто така веднаш собранието да распише конкурс врз основа на постоечкиот закон кој се уште е во сила, еве и последната година речиси од нивните оставки, распаѓањето на ДКСК, да распише конкурс на кој што ќе се договореа партиите на вистина да ги изберат најдобрите професионалци на таа комисија, па макар и времено додека не се смени законот. Сега сме во очекување да се промени, да се донесе нов закон за спречување на корупцијата, односно во моментот функционираме по два закона, најверојатно тие претпоставувам како што сум во теке се спојат во еден, како што е пракса во повеќето држави. Ке има нов закон, замислете да имавме на вистина професионалци избрани и по старите критериуми, замислете таа да почнеше да функционира безпрекорно како што треба, ке можеше дури во законот да им се даде и мандат да го продолжат и по нов закон. За крај би сакала борбата против корупцијата во една држава се гледа по тоа колку институциите надлежни за тоа се, да речам, храбри, иницијативни да ги гонат оние кои се носители на власта. Значи, ние се занимаваме сега со дузина судски процеси кои се водат против претходната гарнитура, која тогаш, бидејќи обвинителите им беа под нивна контрола, ги забошатуваше тие случаи. Но се плашам дали сега, бидејќи па сега опозицијската ВМРО ДПМН секој ден држи пресови за корупцијски афери, како што ги нарекува на владата на Заев. Верувате ли дека е можно обвинителството независно да покренува истраги и за
овие случаи, за актуелната власт, зашто тоа е реперот. Верувам дека може и убедена сум дека треба. Инаку антикорупцијската комисија токму затоа имаме и негативни препораки во оној извештај од јуни, имаат конкретно барање. Тие велат, окей, можеби законот не ви е лош, велам идат длабински. Дајте ни статистички податоци против колку пратеници до сега, откако постои ДКСК, сте покренале постапки за конфликт на интереси, за непочитување на одредбите од законот и како тие завршиле. И ние се сведуваме на некоја статистика каде што можеби е нешто покренато, ми се чини за тројца или петмина во цело време, за цело време постоење на ДКСК, се покренати, но завршени со ништо. Нема исход. Од друга страна, имавме закон кој дозволуваше јавното обвинителство, тоа го злоупотребуваше или го употребуваше до крај, да ДКСК кога ќе поднесе до нив иницијатива, не само што не покренува постапки, тие не им одговараа, ги игнорираа, немаат повратен одговор што обвинителството направило по повод откритието на ДКСК. Да, тоа е, знаете, додека сте на власт и моќен, вие можете да забошотите одредени случаи, но по смената на власта, која ќе се промени, да речем, персонални некои промени во обвинителството, тогаш се процесуираат, па предходните се жалат дека е тоа политички проблем. Тоа се случи со и СЈО. тоа на секоја промена на власт ни се случува истото. Ана, ви благодарам што ви благодарам на поканата, драго ми беше. Во 1 ТВ. Елена е веќе во студиото, а што ме тука, тоа значи дека е терминот за вести. Елена, повели. Ти благодарам, Јадранка. Да, во продолжение се вестите во 16 часот, ќе почнеме веднаш по кратката најавна шпица.